Ридици пред банките, граѓаните ги чекаат 6000 денари помош од четвртиот пакет мерки на владата, кои ќе можат да ги извадат во готовина и да ги трошат без рокови и ограничувања. Поголемиот дел од граѓаните не информирани, не знаат како и каде да искористат финансиската помош. Ние слушнаме да од Сабајлево од 8 да почнало да се исплаќа во пари. А едни сега кого кога да веруваш дека едни викаат се плаќало преку банкомат, преку таа картичка. Е, чека да гледаш како ред, ја не знам дали работат, знаете или не. Па, Бога ми, ако е со кеш, задоволна сум. Што сакам, тоа, што ми е најпотребно, тоа ќе си купам. Добро е, во кеш во ред е. И мајки во предвид дека рокот е многу краток за средствата да се даваат на платежни картици, овој пат ќе се префрла директно на жиросметките на граѓаните, посочи министерот за економија Крешник Бектеши. Во моменти каде што доаѓате и празници, а секако дека овие граѓани имат и најголема потреба за финансиска помош, ние одлучивме за тој рок да не важи како што беше во претходно 25 декември, но тие да можат тие средства да ги користат кога ќе имат потреба. Од владата вела дека досега пристигнале речиси 70.000 приговори, процесот е во тек, а на оние граѓани чии приговори се прифатени ќе бидат објавени на веб страницата. Финансиската поддршка на ранливите групи на граѓани до крајот на неделава ќе биде исплатена до сите граѓани. Средствата се уплатени на трансакцијските сметки на граѓаните во комерцијалните банки. Додека за оние граѓани кои немаат отворено трансакцијска сметка досега, оваа услуга ќе им биде овозможена од банката во која е распореден соодветниот граѓанин. По 6000 денари на сметка ќе добијат граѓаните со ниски примања, пензионери кои имаат до 15000 денари пензија, млади лица од 16 до 29 години, самохрани родители, деца без родители, корисници на право на социјална сигурност на стари лица, уметници и други лица кои вршат дејност во културата. Финансиската поддршка е наменета за речиси 283.000 граѓани од ранливите категории. Само вчера и денеска на сметките на граѓаните се уплатени вкупно 24,6 милиони евра.